Осум месеци спокојот на семејството Тодорови од Штип им го нарушува откинат кабел, потпрен на електричен и слободно виси до нивната ограда. Засегнатиот Љупчо Тодоров тврди, кабелот е на А1. Опасноста од евентуален струен удар им е ноќна мора, особено кога децата си играат тука. Ќе се фане некое дете тука, ќе земе да се лула. Ќе занесе кабел горе на струјата, ќе изгоре се. Се може изгоре. Ама и за детето опасно. Па и за детето, ја гледај. Ќе дојде некој комшиско да трчне низ двора, ќе фане таму, оно сега нема струја, проверуваја. Ама не знае што бива. Јазолот од кабли позади куќата на Тодорови од соседната бандера им влева дополнителен страв. Тоа е многу голема опасност. Питај кој сакаш, ќе каже, пошто струја и овие, кажи, кабловските телевизиски каблове, тие не смеат да одат еден у друг. Не смеат да одат. Ствара се магнетско поле. И може многу нешто се деси. Укажувањата до надлежните од А1 да го отстранат овој, но и јазолот од кабли засега не вродиле со резултат. Тие осум месеца е живот, како да речем, на штрек. Ветер дува, варници фрла горе. Кажува ми, ќе биде несеќире. Од А1 за проблемот на Тодорови за телевизија Стар денеска со следнава изјава. Запознаени сме со состојбата и веќе утре во препладневните часови стручните екипи ќе бидат на терен со цел отстранување на проблемот. Во меѓувреме, Тодорови очекуваат интервенција од надлежните од ЕВН. Ако проблемот не се реши, тие имаат излез. Прво и милиција, па инспекција. Друг спас нема. Во меѓувреме, сплетот од кабли околу нивната куќа демнее. Засега, кај ова семејство останува само стравот од неизвесност.